Prvomajska zabava во ноќните часови со нокаут во Малешевијата. Се одржи голем концерт на нашата позната група Нокаут. Ги очекуваме сите граѓани и оние кои во тој период ќе гравитираат према Берово, да бидат на площадот во Берово и да го проследат во овој концерт. Со ова општина Берово ја продолжува традицијата со звезди од македонската естрада да ја збогатува туристичката понуда и да ги мами гостите во Малешевијата. Тоа го правиме во последните неколку години и се покажа доста успешно за Берово. Овие концерти се доста посетени и мислам дека одредена група на граѓани доаѓаат точно заради овие културни активности кои ги организира општината. Берово веќе се подготвува за престојното културно лето и за традиционалниот етносквер фестивал, но оваа година во месец јуни се најавува и второто издание на Forest Fest фестивалот, кој ќе се одржи на нова локација, на Беровско езеро. Ja crtnu